26-годишник од гостиварското село Дебреше бил лишен од слобода вчера нешто после 18 часот. Осуден бил на петгодишна затворска казна за тешки кражби. По неговото приведување предаден е на издржување на казната во Идризово. Вчера околу 3 часот и 30 минути во Старо Чајле на ливада покрај патот во близина на мостот на Вардар пронајдено е патничко возило Мерцедес со гостиварски таблици, сопственост на 58-годишник од Дебреше, кое претходниот ден било пријавено дека е украдено. Возилото било излетано од патот и оставено со клучевите во брава. Во багажникот на возилото се наоѓале 80 штеки разновидни цигари, за кои подоцна е утврдено дека потекнуваат од тешка кражба, извршена ноќта во гостиварскиот дисконт Жито, лоциран на улица Гоце Делчев. Извршен е увид, подигнати се траги за вештачење и се преземаат активности за откривање на сторителите на двете кражби. Според информациите на СВР, вчера попладне на улица Мајор Чеде Филиповски во Гостивар, патничко возило Пежо 306 со гостиварски таблици, управувано од 20-годишник, налетало и удрило во 8-годишно девојче пешак. Девојчето се здобило со телесни повреди и веднаш е пренесено и задржано во гостиварската болница, а потоа на барање на родителите префрлено е на скопските клиники. По извршениот увид се расветлуваат причините за несреќата. Првично причина е неприлагодената брзина.